Ова се воглавно платите кои се нудат за работа во Словенија, што значи толкава е и заработувачката и на македонците, кои во оваа земја ги има 62.000. Сепак, платите варираат во зависност од квалификацијата и професијата, но речиси ниту една плата таму не е под 1300 евра. Почетната плата за рудар е 1500 евра за 40 часа работна недела во три смени, а секоја прековремена работа дополнително се плаќа, заедно со топол оброк и превоз. Автолакерите на автомобили во Словенија можат да заработат плата до 1800 евра, а тоа, како што стои во описот на огласот, зависи од искуството и вештините на работникот. Платата од 1800 евра е за работно време од 7,5 часа за пет работни дена, а дополнително се плаќа и прековремена работа. За работното место автомеханичар, работодавачот во Словенија нуди плата од 1500 до 2000 евра. За оваа плата се очекува кандидатот да ја знае работата, да биде одговорен, точен и снаодлив, да има најмалку 3 години искуство и возачка дозвола Б категорија. За возач во Словенија се нуди плата од 1300 до 2500 евра. Условите се возачка дозвола, разбирање на српски и хрватски јазик, а лицето не смее да биде осудувано. Освен споменатите, се бараат и работници од други профили, како доставувачи, магационери, трговци, медицински сестри, готвачи, келнери и така натаму. Во честите дилеми каде да се продолжи со работа и живот, идните гастарбајтери наум секогаш ја имаат и Словенија, која годинава има проблем како никогаш досега, бидејќи очајно бара работници. Ова е список на занимања во оваа земја кои можат да се вршат без познавање на јазикот и посебни квалификации, но и платите кои се нудат.